Според нас и нашиот став е дека во суштина треба прво државата да преземи соодветни мерки. Не треба да се чека само на активисти, на членови на едно малцинство, па да се бори со системот. Па тоа е мерка за демократијата според нас. Значи, една демократска држава, колку што почитува правата на малцинствата, било јазична или национална, бидејќи се пред се овие луѓе граѓани во ова држава, ова е мерка за демократијата. А ние на некој начин делуваме сите овие години како алтернативен лек. Не е мала работа да му велиме на нашиот грк сограѓанин: драги мој пријател, драги мој сограѓанин, размисли пред се и за твој грчкиот современ идентитет, кога ово што ние зборуваме за современ македонски национален идентитет е нешто различно од тоа што системот ти сервира со децении. Размисли позитивно, те молам, за доброто на сите нас.